За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите шитска тава со кременадли и шампињони. За подготовка на ова јадење за четири лица потребни ви се следниве производи: 600 грама свински кременадли, 100 грама лебни трошки, две јајца, 100 грама путер, две чешниња лук, 100 милилитри доматен сос, 250 грама свежи шампињони, 200 милилитри неутрална павлака, 50 грама ренден пармезан, една лажица сува мајчина душичка, 200 грама кашкавал, една кафена лажица сув розмарин, хималајска сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 60-ина минути и истото ќе ве чини околу 450 денари. Кременадлите ги посолуваме со хималајска сол. Ги наросуваме со мелен црн пипер од двете страни. Ги засекуваме за да не се набираат за време на пржењето. Потоа ги толчиме со чук. Во длабока чинија ги кершиме јајцата. Ги матиме со жица за матење. Кременадлите ги облепуваме со неутрална павлака. Потоа ги потопуваме во изматени јајца. На крајот ги облепуваме со лебни трошки. Во тава на оген ставаме половина од путерот да се загрее. На загреаниот путер ги ставаме кременадлите да се пржат. Преостанатите изматени јајца ги ставаме во длабока чинија. Ја додаваме преостанатата павлака. Посолуваме. Матиме со жица за матење. Откако ќе поруменат од двете страни, ја тргаме тавата од оген. Во чинијата со јајцата и павлаката додаваме половина од мајчината душичка. Потоа додаваме и половина од розмаринот. На крупната страна од рендето во чинијата го рендаме кашкавалот. Го додаваме пармезанот, промешуваме со лопатка. Похуваните кременадли ги вадиме од тавата во која се пржеа, ги ставаме во керамичка тава. Во друга тава на оган го ставаме преостанатиот путер да се загрее. Чешнињата лук ги сечкаме на парчиња. Ги ставаме кратко да се запржат на загреаниот путер. Потоа шампињоните ги сечкаме на парчиња. Ги додаваме во тавата. Ја додаваме преостанатата мајчина душичка. Потоа го додаваме преостанатиот розмарин. Во тавата со запржените шампињони го налеваме доматниот сос. Динстаме десетина минути. Ја тргаме тавата од оган. Со сосот ги преливаме кременадлите. Потоа на секоја кременадла нанесуваме од смесата од јајца, павлака, кашкавал и пармезан. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 210 степени. Ја вадиме тавата од рерна. На чинија за сервирање ставаме од шитската тава. Декорираме со гранче макдонос. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 60-ина минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Мерло, со рубин црвена боја и арома на презреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени.